bukla te vana ye kya vere tu ke bi andiru tu ya me kamera mo suno fravdilo a ke borio va o chaya kere ki na me me vaste de kana chivera Boricano a de ti querer Te mandai aqui a ver Tu que via de lu Tu ia me camera Moço não frave de lu Ah, que bori ova Oh, chai a querer que na ver Me vaste de cana te ver Gafferden mo voina tane Boricano a de ti querena O chaya kener ki na ven Me vas tende kana chivena Lulu gafferden mo voina tane Boricano
Hepimizin neşesi kına gecesi.
Добро вечер, драги гости, и добро дојдовте во оваа наша веселба. Во името на газдата Севим и газарицата Нурије, како прво, сакаме да ви честитаме среќен Бајрам на сите гости. Во едно, ви посакуваме секој да си ја дочека оваа радост во своите куќи. Еден аплауз ве молам. А сега, драги гости, дојде и тој момент со еден аплауз да ја пречекаме сите нашата принцеза Саманта.
гости, ние ќе отвориме оваа веселба, ќе замолиме Вујната Шазире да ја отвори оваа веселба со едно оро или песна. Сега е на ред да изигра нашата принцеза Саманта.
čokolada, hotelo ludilo, dike nakana. Šuže ja kengiri, posebno šuži beolade i si. Crno manje sa čudi čokolada, a telo ludilo, dike nakana. Šuže ja kengiri, posebno šuži beolade i si. Top, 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 tani, mahanana. Posebno dani I čaje šari me ja kengiri Ladi ne ladi si na perdo Amala na ne la kamo Birine na na ne loki Buđa ko karaktero posebno dani Crno manje sto gulji čokolana A telo ludilo dike lakana Čuže ja kengiri Posebno suži bevola
Заигра мајката Нурије. Thank you.
Jasa, evo. Ajmo tapani. А сега е на ред да изигра свекрвата Нермин. De
Сега ќе играат бабата Надира со фамилијата од Белгија, а орото ќе го изигра Алиса. Thank you.
А ние одиме понатака. Сега е на ред да заигра бабата Есма. Значи играт бабата Есма. Thank you.
Значи, драги гости, ние продолжуваме понатака, а сега играт Лейла. Thank you.
продолжуваме понатака. Сега е на ред да заигра Стрината Аида. Значи, играт Стрината Аида.
ние продолжуваме података, сега е на ред да заигра Стрината Мирен.